На три кола пред крајот на првенството, екипата на Брегалница ќе има решавачката средба на градски во Штип. Во директна пресметка ќе се соочат Брегалница и Борец, кои претендираат за второто место на табелата. Знаеме дека тоа 90% ќе одлучува натпреварот за бараж, во кој се бориме ние и Борец. Мислам дека не очекува еден тежок натпревар, меѓутоа нашата екипа е подготвена 100%. Мислам дека дечките се спремни да дадат максимум. Ако ги одиграат, ако и повторат натпреварите од претходните три-четири натпревари, мислам дека нема да имаме проблем со резултатот, дека ќе ја добиеме натпреварот со Борец, иако мора да бидеме претпазливи. Знаеме дека Борец е спремен на секакви игри овдека, мора нашите фудбалери да внимаваат на сите елементи на фудбалската игра и надвор од неа. Меѓутоа, мислам дека се сите подготвени, со исклучок на Лазар Илиев со една минимална повреда. Меѓутоа, се надеваме дека сите ќе се стават на располагање на стручниот штаб, ќе го дадат максимумот и дека во недела сите заедно ќе се радуваме на победа и веќе со победа, мислам дека со едната нова ќе бидеме во бараж натпреварот. Брегалница стрпливо, чекор по чекор ја градеше својата игра со која очекува да го освои толку посакуваното второ место кое води во бараж. Јас мислам дека во недела не очекува еден доста тежок натпревар, но сепак ние размислуваме само на победата. Доколку победиме, веќе ќе бидеме на тоа второ место, на тоа посакувано второ место и се надевам на добра игра на нашата екипа. Играчите се сите во строј со една ситна повреда која има Лазар Илиев, меѓутоа мислам дека до недела ќе биде се во ред. Ги поканувам љубителите на фудбалот да ја дадат поддршката на овој млад тим, да извојуваме посакуваната победа и понатаму да се спремаме за бараж натпреварот. Играчите се тие кои на теренот ќе го дадат својот максимум и целосно ќе ги спроведат тактичките замисли на својот тренер. Атмосферата во екипата на одлично ниво, ние играчи сме подготвени да го дадеме нашиот максимум, ќе оствариме нашата цел во недела, тоа е секој освојување на трите бода. Поради зголемен интерес на овој меч, раководството на клубот се реши на единствениот правилен потез. За овој натпревар, раководството на Брегалница одлучи влезот да биде бесплатен, се со цел да има што повеќе публика, а нормално дека играчите да возвратат со победа. Натпреварот Брегалница Борец ќе се одигра во недела, 6 мај, на градскиот стадион во Штип со почеток во 17 часот.